Предновогодишна дружба со функционери денес имаа штитениците од Воспитно-поправниот дом во Волковија. Ги посетија министерот за правда Бојан Маричич, директорот на Управата за извршување санкции Маријан Спасоски, судијата Лазар Нанев, кој го предводи Советот за малолетничка деликвенција, и им поделија новогодишни подароци и спортска опрема, донација од Кожувчанка како општествено одговорна компанија. Целта е да направиме едно предновогодишно дружење со децата, со малолетниците кои што се во овој воспитно-поправен дом, да видиме какви им се условите, да видиме што можеме да им помогнеме, да им донесеме новогодишни пакетчиња и спортска опрема за наредниот период, да така кажам, го разведриме предновогодишниот период и расположение. Одлична работа се работи во воспитно-поправниот дом, сите комплименти и за целиот персонал, и за директорот, и за сите оние кои што се залагаат. Навистина ова е важна точка, бидејќи покрај издржување на казната имаат сериозна одговорност за ресоцијализација, за едукација на овие млади луѓе кои што се тука, за да можат по издржувањето на нивната казна овде да се вратат во општеството како добри и корисни граѓани и за нив и за општеството. Се надеваме дека нашата донација во вид на спортска опрема, тренерки, патики, маици, пијалоци, средства за хигиена и останато ќе допринесе за подобрување на условите во воспитно-поправниот дом и ќе им овозможиме на овие деца да се насочат на вистинскиот пат во животот, да им се даде шанса да спортуваат и да ги осознаат вистинските животни вредности. Директорот на ВП домот Даниел Антовски се заблагодари за подароците и за донацијата, при што истакна дека годината што изминува била многу успешна за институцијата. Во неа моментално се згрижени 19 деца. Имаме успех во нивната ресоцијализација, како и од делот на воспитувачкиот дел, образовниот дел, инструкторскиот дел и се што е потребно за овие деца за нивна успешна реализација. Учествуваа децата во многу, беа вклучени во многу проекти и во домот и надвор од домот, со невладини организации, преку државни институции, наши партнери, соработници, кои што придонесоа за да биде нивната ресоцијализација уште поуспешна и се стекна, што е најбитно, со многу сертификати кои што ќе им служат кога ќе излезат во општеството за полесен пат до снаоѓање, односно наоѓање на работа. Воспитно-поправниот дом во Волковија започна со работа на 3 ноември 2020 година.